Уф, како би било добро дома да си имате една ваква машина. Ама немате. Овие хартиени, вредни и многу посакувани нешта ќе ги имате само ако ги заработите. Па така, кој не зема плата, сѐ уште се гребе од дома, а оно што си заработува, алал да му е. Секоја паричка е слатка, ама од онаа од прва плата нема поубаво. Па да видиме како сега успешните го заработиле првиот денар. Прв на листата е министерот за информатика Иво Ивановски, а првата плата ја заработил на многу понеудобно место од министерската фотеља. Мислам дека бев прва година, средно. Имав едни пријатели кои што ме замолија да продавам на тезга, на пазарот во Битола, на тезга, да им ги продавам своите маици, куси панталони, има доста атрактивна роба која што носи од Грција. Џамбазов пак, прво па машко, навистина се опарил. Првата плата во Драмскиот театар ја примив во февруари 95-та година. А што зборам, 85-та година? Колку сум стар, 85-та година. И не се сеќавам на што ја потрошив, но се сеќавам дека беше поголема од платите на многу поискусни и поголеми актерки, кои во тоа време земаа фиксна плата, а ние хонорарците земавме хонорари, па на крај ни излегуваше дека јас земам четири плати на Милица Стојанова. Владче ја започнал својата кариера како статист уште од мали нозе. Знам, се сеќавам со Тамара, снимавме во Наше маало една епизода, по 50, по 100 марки ни дадоа. Уште не знам дали бевме ни средно школа. Овие претходниве ги потрошиле парите на излегување, кафиња и пијачки, а Ана, по долго волонтирање, како и секоја жена, си се почестила со нешто поврзано со нејзиниот изглед. Првата моја плата беше, односно првиот мој хонорар, го добив после 9 месеци волонтирање во Македонската телевизија како средношколка и од првиот хонорар си ги купив обетките, затоа што имам посебен однос кон обетките. На што и да се дадени, со мерак се потрошени. Првата плата, бргулета. Иако периодов кај нас е во тренд штедењето, ако деновиве очекувате првата плата, прво почестете си ја душичката, а од втората ќе му ја мислите.